Ова е само еден од низата докази. Кој оставата ми нега шум да шмид на ливе ме шкала на партизиме че е ляв во мрот да помане, паз вете да трегон се невоитет лирим ургент институционове нга дикими партијак. Прандај, чеверија удхекјун нга ЛСДМ-ја, пофилон ње процес пр професионализм та администратот штетроре.